Размислувај брзо, дејствувај брзо. Општина Делчево денес започна со иницијативата „Играчите на кратки стази“, преку која брзо ќе се создаваат практични решенија на локални проблеми. Тоа е еден проект кој што ќе биде за месец март и месец април, кој што секојдневни акции ќе се случуваат на терен, на територија на општина Делчево. Како основна цел на овој проект е да се поттигне брзо создавање на практични решенија за локалните проблеми преку кратки интензивни акции, или поточно да се развијат микроиницијативи за подобрување на заедницата, да се поттикне тимската работа и креативност кај младите, да се промовира секако културата на брза акција наместо долги бирократски процеси и да се создадат конкретни резултати во рок не подолг од 48 часа. Кои се очекувањата од проектот? Па, реално очекувањата од овој проект е, нели, да произлезат некаде двоцифрен број на нови идеи, од кои што ќе бидат реализирани десетина различни микроакции, во кои што ќе бидат вклучени барем 30-ина активни млади од општина Делчево, секако да предизвика и нови локални иницијативи во кои што ќе се вклучат сите локални државни институции, но и невладиниот сектор, спортски здруженија, општествено одговорни компании и така натаму. И сето тоа, и оваа слика да донесе едно долгорочно влијание, дај Боже оваа акција да прерасне и во годишен фестивал на идеи, младински иновациски хакатон или да биде, дај Боже, некоја регионална програма. Кога граѓаните ќе можат да ги почувствуваат придобивките од оваа брза акција? Граѓаните ќе ги почувствуваат резултатите многу брзо, затоа што ќе бидат вклучени чистење на многу диви депонии, чистење на планината Голак, уредување на планината Голак, уредување на кејот на река Брегалница, обновување на многу детски игралишта и паркови, засадување на нови дрвца кои што ќе допринесат до разубавување на нашиот град, уредување на дворот на здравствениот дом во Делчево, многу хуманитарни акции, многу донаторски акции и сега, како што кажав, дај Боже ова да ја подигне свеста и кај општествено одговорни компании кои што дополнително ќе го бустираат развојот на нашиот убав град Делчево. Во рамки на денешните активности се уредуваше дел од речното корито на Брегалница, се расчистуваше кејот и централното градско подрачје кај паркот во Ново Делчево, како и повеќе мини депонии и запуштени места со наталожено ѓубре. Паралелно, во паркот во Ново Делчево беа засадени нови дрвја како дел од акцијата за збогатување на зеленилото во градот.